Прямо по мене. Nemoj plug da vrtiš više. Više ne treba plug da vrtiš. Svrti i pravo skije da vrtiš. Svrti i pravo, nemoj plug. Nemoj plug zašto će se umoriš odmah. Ne idi plug zašto odmah će se umoriš, nego ti je težak danas. Nemoj plug ići. Svrti i idi pravo. Idi podaleku pa posle svrti, idi napravo, idi skroz pravo. Idi daleku pa svrti. Da se odmoriš sa nogete, idi sa nogete pravo skijete. Pravo čuvaj gi nogete, ajde sega svrti. Svrti, ispravi gi skijete skroz pravo i samo idi nakoso, na drugata strana. Nema je gajle. Nema potreba da kočiš. Zašto treba da kočiš? Skijaš, ne li? Samo vrti levo desno, levo desno i idi. Nema kočenja. Ajde, idi pravo, pravo. Odmaraj nogete. Ajde se ja svrti. Svrti pravo nogete. Idi pravo nakon se skroz. Ajde, idi, ušte možeš na kosu. Ajde, svrti se ga. Vrti,
Ајде, право. Одмарај ги ногите. Вакви кој идеш право, одмарај ги ногите. Ајде, ајде, иди. Гледаме овде да сгораш и до капудали. Ајде. Не ги врти скијата нагоре. Ајде, надоле само. Браво, браво, надоле. Залетај си, ако земи малу залет, ајде. Иди, иди, иди. Иди, не кочи. Ајде, сврти. Ајде, право надоле, залетај се. Ајде, врти. Право иди, не кочи. Нема се да кочиш. Иди со иста брзина надоле, само врти. Така, ајде. До Ивица, докај сакаш ти. Браво, ајде, иди, иди, иди. Иди, врти, иди, врти. Ајде, ајде. Плуг немој, зашто идеш плуг? Не користи плуг, зашто ќе се умориш одма, тежок е снегот донеска. Немој плуг, ич да користиш. Сега ќе идеш по мене, нема кочење овде, само право со скијата и само врти овде на кривинава. Идемо на лифтот. Хајде. Овде надоле? Не. Зошто се плашиш? Немаш да се плашиш, беше готово. Со, и да паднеш, паднеш. Зошто се плашиш? Не. Немаш да се плашиш.